Во општината Аеродром во Скопје денес започна изградбата на паркот на езерата. Овој парк ќе се простира на површина од околу 11.000 метри квадратни, од кои 1800 метри квадратни водена површина со четири езерца. За неговата изградба од буџетот на општината Аеродром ќе бидат издвоени околу 1 милион евра. Со изградбата на новиот парк овде покрај кеот на реката Вардар, општина Аеродром ќе им подари на граѓаните ново зелено катче. Од друга страна, со новиот модерен парк ќе се облагороди овој со години наназад запуштен простор. Така што ќе дадеме уште еден придонес за екологијата. На официјалниот почеток на изградба присуствуваше и премиерот Никола Груевски, кој при својот говор ја нагласи потребата од постоење на вакви места. Добро уредените зелени површини, водата, езерата, клупите за одмор, близината на реката Вардар, како и сите останати карактеристики на овој нов парк, неминовно ќе бидат дел од секојдневието на децата, на младите и секако на сите граѓани на оваа општина, но и пошироко. Планирано е во централниот простор на паркот, на подигнато плато, да биде сместено најголемото езерце, кое се простира на околу 900 квадратни метри, а ќе содржи две фонтани во централниот дел, кои ќе се прелеваат една во друга. Во средината на централната фонтана ќе биде поставена метална модерна скулптура со форма на символот на општина Аеродром. Во најмалото езерце ќе има поставено украсно соларно дрво со светлечки ефекти, додека останатите две езерца ќе содржат по два водопади, мост и гејзери. Инаку, паркот на езерата е шестиот голем и модерен парк што се гради во општина Аеродром. Покрај паркот Јане Сандански, паркот Тоше Проески, паркот со авион, како и парковите во реонскиот центар Аеродром и на влезот на општината.